Во изминатите 8 години Ромите поминале добро. Ова е констатација на министерот без ресор Неждет Мустафа, според кој во посочениот период за ромската заедница било направено многу. Успеавме за овие 8 години да ги елиминираме сите стереотипи дека ромските мала ќе останат така како што беа со децении, неасфалтирани, со мизерна инфраструктура, без никаков приступ на подобрување на животните услови. Главната моја поента беше тоа да го елиминирам. Со голем напредок, министерот се пофали и во делот на образованието. Успеавме повеќе од 700 деца да им даваме стипендии. Сите ромски деца, повеќе од 650 деца се внесени во градинките. И тоа во државните градинки се внесени. Со бесплатен дневен престој. Конкретно во Штип, кога во прашање е инфраструктурата за ромските маала, општината инвестирала многу. Само оваа година ќе кажам дека ние се наоѓаме на улицата Радански пат или новата улица Черења. Таа е целосно асфалтирана. Значи, асфалтирана е комплетно улица Косовска, ни остана уште еден крак до антената горе, таа ќе биде завршена наскоро. Се асфалтираше делот од Черења до Палестина, потоа од населбата Леваци, значи блок 2000, па се до Света Недела, тоа е завршено. Ја асфалтиравме улицата Сутјеска, потоа Славчо Стаменски, каде живее ромско население. Да не забораваме дека сега се работи улицата Вардарска со цела инфраструктура. Во периодот што следи, општината и државата се фокусирани на решавање на проблемот со домување и намалување на сиромаштијата кај ромската заедница.